Иако со крајно мал принос тече бербата на вишните за која е потребен ангажман на сезонски работници, проблемот со малиот број сезонски работници во Штипско е присутен и годинава, а причина не се ниските дневници, туку комплицираниот начин на нивно пријавување, вели Младен Митев, собственик на фабрика за преработка на овошје и на плантажи на вишни. Средношколците, односно децата над 16 години, пројавуваат најголем интерес за овој вид сезонска работа, берење и обработка на овошје, но начинот на нивно пријавување значи компликација и за работодавачот, но и за нив. Сегашната законска регулатива не дозволува нивно ангажирање на некој друг начин и плакење на некои надоместоци од аспект на даноци и допреноси, освен на нивно вработување, што по мене е ноторна глупост во регулативата, дека и покај нашите цикогодишни укажувања преку нашата асоциација на преработувачи на овошје, никој досега не најде слуг да изнајде решение да ја олесни постапката за ангажирање на тие деца. За работен ангажман од само неколку дена, децата треба да имаат лична карта и да го прекинат до тогашниот начин на здравствено осигурување преку родителите. Од Асоциацијата на преработувачи на овошје и зеленчук потенцираат дека не се против законските давачки, туку против комплицираната постапка за времен работен ангажман на сезонски работници. Јас сепак се надам дека нашата Асоциација на преработувачи ќе отпочне диалог со надлежната власт да сепак најдеме некое решение поедноставно за ангажирање на тие ученици и средношколци во процесот на производство. Иднината сепак е во автоматизација на бербата, конкретно на вишните. Финансиски појаките производители на вишни веќе имаат набавено машини за берба, а шанса за набавка дава и актуелниот оглас од ИПАР 2 програмата. Како преработувачи, сугериеме на нашите добавувачи на сировина да во постојањето, подигањето на самите плантажи во старт ги подготуваат плантажи за машинска берба. Веројатно сте информирани дека ние произведуваме и поставачен материјал, давам и стручни совети во таа област и веќе некои поголеми производители ги прифатија тие сугестии. Има веќе неколку машини набавено. За жал, финансиски тие не се во можност да купат некои современи машини, што ги користи Западот, производителите на Запад на овошје. Меѓутоа, шансата е сега преку програмите на ИПАР да го направиме и тоа. За разлика од предходните повици, кога кофинансирањето беше 50%, со ИПАР 2 програмата тоа е зголемено на 60%. Крајниот рок за поднесување на барањата од страна на заинтересираните завршува на 23 јуни. Во Штипскиот регион, за сега, интересот за овие средства е мал.